Здраво, другари, добре дојдовте назад на мојот YouTube канал. Доколку ви изгледам чудно, тоа е затоа што вчера си ја скратив брадата скрос и изгледам ко свинска паштета. Да, сега конечно можат компанији за производство на паштете да ме ангажираат да им ги рекламирам истите. Не можам да се поднесувам некои 2-3 дена од како ќе ја скратам брадата, но се ќе биде окей за некои дополнителни 2-3 дена. Овој влог, не знам колку ќе има ред и крај, само ми кликна да почнам да влогувам затоа што приметив дека не сум активен на YouTube воопшто. Во јануари се дружевме само два пати, еден влог и едно статично видео и толку. Време е да се активирам и почесто да почнам да ви снимам видеа. Во еден од влоговите за време на влогмасот напоменав дека ќе сведочите на мојот голем камбек во Теретана. Е па денеска е тој ден. Јас во Теретана немам отидено некои добри 6 месеци и буквално имам трема. Сега ќе идам да се истуширам и тоа е тоа. Ај вака, прво, задолжително чисти патики у кои ќе вежбам. Еве ја торбата у која ќе се спакувам. За пиење вода, веќе познато моје шишенце. Најдов вакви чуда, шорцеви, како се викат, у кои ќе вежбам. Не ви се јавив дека стигнав у Теретана. Завршив со кардио и сега ќе пробам да правам нешто од себе. Све ме боли и не сум спремен за камбек, али имам поддршка. Тука е This is Itzy, motherfucker, која вика вежбе, маце, вежбе, да. Топи салото. Јас сум за да почне со мозот. Еве, како си до тере? Да, еве. Чисто да не видите. А што правиш? Топу се. Кионг. Itzy, ти кад се врати у Теретану? Мене ова ми е почетокот на втора недела и до сега имам само една грешка. И како се чувствувате по тој повод? Нормално и сега кога ќе почнам со грешки и со вратање на лоша искрена, кога ќе се вратам вака, си велам зашто го обшто сме добила, зашто чувството, здрав живот, невероятно. Еви Мартија вежба со нас, не не слуша, вика good, good. Пие вода, само вода, така е. И што е овој? Дјумбер, ле, не? Здраво на сите, Марио се откажа од YouTube. Сега се враќам јас на новиот YouTube канал. Ставате лайк, доколку сакате да се вратам на YouTube. Кај Марио. Значи, мислам дека ќе експлодирам. Овде светлото е малце боље и нема никој околу мене, па ајде да ви се јавам малце. Тренингот ми пиши пропало, од причина што ручав не полн час пред да дојам овде и се стомакот ме боли, а вежбам кардио и стомак, така да не сум нормален со паметот, али ок, интересно ме затоа што се враќам у некаква рутина и претешко ми е у меѓувреме. Добар сум, како очекував, добро поминав. Не знам колку и не знам дали воопшто ме гледате. Мртов сум. Здраво, другари. Не знам дали воопшто ви се јавив од како завршив со тренингот. Пред околу саат време се прибрав дома. Не сум нешто многу задоволен од денешниот тренинг, затоа што повеќе се сликав и снимав од колку што вежбав. Но со оглед на тоа дека конечно после 6 месеци одлучив да се вратам у Теретана, треба да бидам горд. Денешниот тренинг некога ќе ми доекао дополнителна мотивација да одам се почесту Теретана. Планирам да идам најмалку 3 пати недално, најмногу 5 пати. Планирам да си направам некаков режим на исхрана, да биде соодветна на целиот тој начин на живот, healthy life, како год. Како и да е, ќе ви снимам се што ќе си направам за вечера. Многу ме мрзи да готвам, меѓутоа морам. Најверојатно ќе јадам стек со нешто, што ќе биде тоа нешто, еве уште не знам. Е, да, сакав да споделам една интересна информација со вас, а тоа е дека кога првпат минатата година трнав у Теретана, имав 113 кила. Се, имајте предвид дека јас сум висок 1,93-5, не знам колку. Ја тогаш ослабнав бајаги, околу 15 кила. Последен пат кога се мерев, имав 95. И ја еве 6 месеци неам иден у Теретана, почнав да се хранам нездраво, дојдоа празници, ставав уст и се што треба и се што не треба. Сега после тренинг се мерев, имам 101 кило. Пак ја кажам, мене тоа не ми се познава нешто многу, меѓутоа јас
gledam deka nešto ne je okej, okay, deka to mora da se sine barem do 95-93 i potom samo da rabotam na ta definicija, na to telo, sve to da izgleda kao što treba da izgleda, no prvo moram da simnam nekoje kilce zato što sum pretaral. I drugari, eve, go podgotviv stekot za prženje, stavim maslo da se greje. Samo da vi kažem da kada su me ten gadljiv i vadam sve što ima belko, ne znam, po bilo kakvo meso, iako jadam samo pileško i jadam kebapčinja, ništa drugo. Tako što sve kego spržam ova čudo i ke vidam sa što kego kombiniram i da li uopšte kego kombiniram sa nešto. Inače moram da vi kažem da kada ne sum nešto ekstremno gladan, no sakam da jadam do da kada je porano, zato što znam da kada je bilam gladan u 12 naveđa, što ne je dobro. Ok, pošto me mrzi da gotvam bilo što drugo, so stekotke iskombiniram ovakve galeti, ne znam kako se vika, rice cake čuda, so ajvar. Pišite mi da li ajvar je zdrav za jedanje ili ne, ako znajete uopšte. I evo kako to finalno izgleda, to je to. Ja idem se da jadam, pa kevi se javam, koja kad završim sa jadanje, da go odjavam ova čudo. Cheers. Ok, završiv so jadanje i se, pošto mi se jade blago, zemav sušen ananas i kad zemam 2-3 parčenja ovakve, zato što je mnogo kaloričen i ne preporačujem da izjedete cijelo kesiče, ja evo go jadam već je nekoliko dena. I koja mi se jade nešto slatko, zemam sušen ananas zato što mi je prevkusen. Ok, mi ostano bušte samo da go odjavam vlogot koji iskreno se nadavam deka vi se dopadna. Dokoliko je taka, dadete mi nekakvo doznajanje, stavite like, napišite mi gotovo komentara, su cel da znam počesto da vi snimam nekoj vakve videa, odnosno vlogovi. Vi posakovam ubav ostatok od denot i vi blagodaram što go gledavte videoto do kraj. Se gledam novu naskoro, čao čao!